Македонија најповолна земја во регионот за водење бизнис, но најниско рангирана според индексот на среќа. Според најновите податоци на Светска банка, Македонија е позиционирана на 11-тото место од вкупно 190 земји. Зад нас на листата од земјите во регионот се Словенија на 37-тото место, Косово на 40-тото, а понив следуваат Србија, Хрватска и Босна и Херцеговина. Македонија е водечка во регионот и поднос на економските слободи, покажува статистиката на Heritage фондацијата, и се наоѓа на 31-то место од вкупно 180 земји. Според пресметаниот индекс на останатите земји од регионот, Косово е на 56-то место, Црна Гора на 83-то, Босна и Херцеговина на 92-то, Хрватска на 95-то, Словенија на 97-то, а Србија на 99-то место. Сепак овие податоци не кореспондираат со индексот на среќа. Според истражувањето на Earth Institute, Македонија е сместена на 92-то место од 155 земји. Граѓаните велат, состојбите во политиката и економијата го прават народот несреќен. Не сам си направи околностите во кои се одвива. Тоа значи политичка ситуација, парични средства, мислам, фамилиите немаат пари. Законот за градење у еден месец пет пати менјање. Која е таа држава? Енглеска по 200-300 години исти закон владее. И сакате сега ние да бидеме среќни. Економијата треба да е на повисок стандард, за да би биле посреќни луѓето, нормално. Да можат да се дозволат некои работи, да отидат на одмор, зимно време на зимување, летно време на летување. Во однос на рангирањето во делот на слабост на државите, вредноста на пасошот, заканата од тероризам и перцепцијата на корупција на неколку меѓународни организации, Македонија е во средина на листите. Најлошиот ранкинг останува во делот на слободата на медиумите, каде според податоците на Freedom House се наоѓаме на 139-та позиција од вкупно 199 држави.